Нема нов тендер за двокатните автобуси. Комисијата за набавка на нови автобуси се уште не одлучила кога ќе распише нов тендер и под кои услови. Министерството за транспорт и врски се уште не распишува нов тендер за набавка на 302 двокатни автобуси за Скопје. Помина повеќе од еден месец, откако Државната комисија за жалби по јавните набавки го поништи вториот тендер за набавка на 302 двокатни автобуси, бидејќи кинеската компанија Джинджо и Јутон групација, која беше избрана на тендерот, не можела во предвидениот рок од една година да ги спорача првите 100 автобуси. Набавката на нови автобуси за ДСП Скопје се влече речиси 2 години, а на скопските улици понатаму возат автобуси со просечна старост од 30 години.